Аметистот е кристал од фамилијата на кварц со виолетова боја. Името му потекнува од грчкиот збор аметистос, во превод не опија. И се верувало дека каменот го штител својот собственик да не се опијани. Полускапоцениот камен аметист често се користи за изработка на накит и е традиционален камен на оние кои што се родени во месец февруари. Аметистот е скапоцен камен со виолетова боја кој многу луѓе го сметаат за многу убав. Тоа е еден вид на виолетова варијанта на минералниот кварц. Аметистот беше сметан за вреден како рубинот и смарагдот до 1800-те години. Но потоа беа пронајдени големи количини аметист во Бразил. Денеска тоа е највредниот кварцен скапоцен камен. Аметистот е смирувачки кристал кој на вистина може да им помогне на децата да спијат подобро и да им спречи кошмари. Често е популарен помеѓу децата поради неговата убава виолетова боја.